Граѓански форум на Куманово ќе се формира во градот. Конститутивната седница на форумот ќе се одржи в четврток неделава, информираше денеска професор доктор Симеон Гелевски, професор емеритус во име на Иницијативниот одбор за формирање на Граѓанскиот форум. Крајно време е граѓаните да се обединат и да станат слободна политичка личност, со сопствен идентитет, со сопствено јас и со сопствено мислење во демократското општество и во јавниот и политичкиот живот, рече меѓу другото професорот Гелевски. Една група ентузијасти на собирот на јубилејната 150-та емисија за познати личности на Куманово, на Кумановската телевизија Плус, ја прокламира идејата да се формира граѓански форум на Куманово. Оваа идеја беше плебисцитарно прифатена од околу 150 граѓани кои присуствуваа на собирот. Ете, драги мои кумановци, со оваа убава идеја и мисла, ве покануваме масовно да дојдете на собранието и со своето присуство да ѝ дадеме легитимитет на новата граѓанска институција Форум, облик на непосредна демократија на граѓаните на град Куманово. Вам ви е добро познато дека политичката позорница во Република Македонија ја водат и ја менаџираат партиите и на централно и на локално ниво. Граѓаните само бираат и толку. За жал, тие претставници избрани од граѓаните донесуваат одлуки, се разбира, во интерес на партиските програми, а граѓаните остануваат надвор од решавачките одлуки за развој на глобалните општествени односи, а камоли за конкретните кои ги имаат во овие кризни времиња. Граѓаните се надвор и од политичките процеси. Тие се раздвоени по шавови: партиски, етнички, религиозни, економски, социјални и други. И за жал се наоѓаат во состојба на апатија и, би рекол, на хибернација. Оваа ситуација е неиздржлива и мора да се менува, и треба да се менува. Крајно време е граѓаните да се обединат, бидејќи се разединети, и да се изборат за своите вистински статус, за својот вистински статус цивитатис, тоа е граѓански статус. За положба од граѓанин како посматрач и набљудувач кон државата и кон локалната власт, да се конституира во цитизан политикус. Целта на Граѓанскиот форум, вели професорот Гелевски, е да се обезбеди политичка партиципација на граѓаните во процесот на одлучувањето и форумот да се конституира како институција на слободата и како субјект и партнер на локалната и на државната власт во Куманово. Во граѓанското, односно нашето цивилно општество, граѓанинот да стане главен актер и двигател со покренувачка сила. Па ќе прашате дали е тоа можно. Ете, ќе биде можно. Можно е доколку има услови и тоа секој граѓанин слободно да си го каже своето мислење и својот став за јавните и за општествените работи во градот. Јавната трибина која ќе ја формираме, тоест форумот, сосема ќе им го овозможи тоа право. Ве очекуваме во четврток во 19 часот, за да ја реализираме оваа благородна демократска идеја во интерес и само во интерес на граѓаните, на нашето сакано Куманово. Професорот Гелевски од Иницијативниот одбор ги повика граѓаните масовно да бидат дел од формирањето, организирањето и промовирањето на форумот, кој ќе им служи на граѓаните за подостоен живот и улога во општествените односи.